Почитувани се наоѓаме во пресцентарот на МИА во Штип. Гостин ни е директорот на Центарот за култура, Ато Шопов, господинот Горан Трајков. Господине Трајков, како се создава култура со малку пари? Знаеме дека годинава од националната програма на Министерството за култура добивте помалку средства. Точно е тоа. За разлика од минатата година, каде што имавме некаде приближно околу севкупен буџет за работа, вклучувајќи и режиските трошоци на институцијата, имавме некаде околу 8,5 милиони денари, скоро 9. Оваа година имаме за половина од тоа намален буџет. Што значи тоа? Тоа значи дека ќе имаме и помалку програма, но сепак ние се трудиме како институција да можеме да креираме и собствени продукти, културни продукти кои што ќе понудиме на нашите граѓани и кои што ќе бидат финансирани од наша страна. Така да, еве за почеток имаме две театарски представи кои што се во собствена продукција на Центарот за култура, каде што третата премиера се спрема од театарот, а таа е од страна на Министерството и така ги надополнуваме работите кои што можеме да ги создаваме заеднички. Ние на Министерството за култура гледаме како партнери и тие на нас. Ние сме во една корелација каде што треба да ги искористуваме капацитетите максимално, а тоа значи и просторните, и условните, и финансиските средства кои ги добиваме од продажба на билети, дали од закуп на простори и од други приходи кои што ги остворуваме во текот на годината, да ги реинвестираме во културни продукти за нашите граѓани во нашиот град. Така, меѓутоа, дали помалкуте средства ви создава главоболка и како ја надминувате таа главоболка со помалку средства? Велите дека продавате билети, создавате нови продукти, тоест нови представи. Меѓутоа, очигледно е дека се потребни инвестиции. Така е. Минатата година имавме доста инвестиции. Ова година продолжуваме со наши собствени инвестиции. Можем да споменам дека најдовме спонзорство, кај што ги уредуваме, заменуваме санитарните јазли во Центарот за култура со помош на еден донор. Од собствени средства ги реконструираме вецињата во самиот театар, каде што минатата година добивме средства од Министерството за култура да за прв пат после 40 години да ги реконструираме вецињата, санитарните јазли од Домот на културата за публиката. Така да полека веќе условите во Центарот за култура ги минуваме на подобро. Тоа значи дека ова година ќе се потрудам повеќе фокусот да биде на театарот, затоа што минатата година доста се вложуваше во Центарот за култура, а оваа година се фокусираме на театарот и таму ќе имаме доста активности кои што ќе се предвидува создавање на нови проекти за самиот театар, како ќе изгледа театарот во иднина. Веќе го работиме со еден архитект и идејното решение на театарот, затоа што оваа година навршуваат 100 години театарско патување или живење заедничко патување помеѓу граѓаните и театарската дејност во нашиот град од 1923 оваа година. И што е најбитно е 100 години од граѓањето на Ацо Шопов, нашиот патрон, кој што го носи името на нашата национална установа. Така, меѓутоа, еве посериозни инвестиции недостасуваат. Затоа ви, дефинитивно ви е потребна подршка пред се одржавате. Така е. Салата во Центарот за култура Ато Шопов, еве, например, каде што се испејани најпознатите хитови од Макфест, бара да биде реконструирана. Така. Седиштата се во катастрофална состојба. Кога тоа ќе се случи? Јас минатата година, која подготвувавме годишната програма, испратив целостни елаборати и проекти кои што содржаа замена на столченијата, замена на тепистоните и реконструкција на самата сцена од големата сала во Центарот за култура, затоа што минатата година ја направивме од собствени средства малата сала во Центарот за култура и има уште некои мали зафати кои што треба да ги средиме. Така да овој зафат е преголем за да можеме ние сами да го финансираме, така да се надеваме еве можеби во текот на годината ако има нешто ребаланс, ако се некои средства останат нереализирани, па можеби министерството ќе има слух да може да ни овозможи да ги промениме седиштата и тепистонот за оваа година, па следната година еве нека биде сцената. На нас не е тоа многу битно. И другата работа е каде што веќе работиме на проектна задача, каде што од Источнопланскиот регион добивме еден повик, кој што пред две години бев аплицирал со проектни задачи, кој што ни е потребна помош за изработка на проектна документација за грејењето во Центарот за култура. Така да гледам јас како
како менеджер на оваа институција се трудам од сите можни страни да ја олеснам работата на институцијата, да ја придвижиме напред, а тоа значи дека имаме и други инвестиции кои што се ќе се случуваат, а тоа е поставување на првата фотоволтаична централа, која што е веќе во процес, и тој процес се реализира од страна на еден вид приватно-јавно партнерство, каде што бенефит имаме и ние како институција, но и самите приватната фирма која што ќе го изведува овој зафат. Ги спомнавте фотоволтаиците, на тој начин го решавате и проблемот со кровната конструкција која протекува буквално. Така. Го решавате тој проблем, меѓутоа пред да ги поставите тие фото таа фотонапонска централа, колков период би требаше, колков период би треба за да ја поставите еве таа фотонапонска централа, за да бидете самостојни во делот на снабдувањето со струја? Прво, ако ви кажам дека сите викаат дека е невозможно да се направи овој проект и да се изведе, нескромно е да кажам дека сите беа убедени дека не може да се случи тоа. Особично, секогаш велам дека може. Процесот траеше 2 години. Од истражување, законската регулативи, сето тоа, како тоа да се смисли, да се стави во еден концепт и тоа да функционира и да можеме да дадеме еден пример, еден импут, како можеме државата и другите центри да можат истиот проект, па може би и подобри услови да создадат, да го клонираат и со тоа да се овозможиме една подобра клима за работа и помали сметки за струја во иднина, затоа што струјата оваа година знаевме како беше, бевме подложени на штедење, а да не се осети тоа страна на публиката, да не го осети тоа штедење публиката, за да можеме да функционираме сите заеднички. Така да, откако истражувањето заврши, консултантски услуги со повеќе експерти од повеќе области, потоа следеше изработката на проектот. Од изработката на проектот следеше создавањето на тендерската постапка. Од тендерската постапка објавување, која траеше 2 месеци, па до избор на најповолен понудувач, кој што беше со јавно надавање преку Министерството за транспорт и врски, до изборот на најповолниот понудувач, кој што го доби тендерот, и потоа аплицирање со проектот во Општина Штип за добивање на дозвола за градење, па чекањето на дозволата за градење, одобрувањето, тоа одзеде некоја време, па потоа предобележувањето на процесот од страна на катастерот, кај што се предобележува самата институција дека може да се започне со градба, тоа е веќе завршено. Ако ви кажам, минатата недела го завршивме тоа. Значи, она што можам да кажам, сега следува процес од страна на ЕВАН-а, кај што треба да издаде согласност за откуп на струјата, која што треба да се доде, и потоа треба да почнеме со градежните активности за реконструкција на кровната површина, подготовки на кровната површина и санација на истата, и потоа ќе следе поставување на фотоволтаичната централа. Значи, поставувањето на фотоволтаиците е наједноставната постапка, меѓутоа да. Сето они други бюрократски постапки се многу долги. Да, има чекање доста. Оваа фотонапонска централа ќе ви овозможи ли самостојност на овој објект? Оно што можам да кажам за ќе имаме за 50% може би ќе ни помогне во иднина да имаме помали сметки. Ако бидеме добри домакини и ако рационално ја користиме електричната енергија, мислам дека и за 50% ќе ги намалиме трошоците за електрична енергија. Ова е еден од бенефитите, каже што ние како партнери на Министерството ќе ослободуваме повеќе средства, да речеме, ако биле планирани 1 милион денари за тековната година за електрична енергија, тие половина милион денари може Министерството да не ги врати, да речеме, во инвестиции, за да ги подобриме условите за одржување на културните настани или па и културни продукти кои што ќе бидат во бенефит на нашиот град и граѓаните од истокот. Така, да ни кажете, хроничен проблем на секоја веќе државна институција и на секој сектор во одделни министерства, е недостатокот на кадар. Кај вас се пожалија и актерите, а исто така и вие потврдивте, дека недостасува кадар во Штипскиот театар. Годинава имате 6 пензионирања. Како работи театарот со намален број на луѓе? Ако ви кажам дека јас од Центарот за култура веќе префрлив одреден број на кадар, дел се
се повикуваат по договор на дело за помош на одредени проекти да работат, да завршат одредени работи да, и да се овозможи тоа да не се почувствува при реализацијата на театарските представи, но сепак тоа не е крајното и идеалното решение, треба трајно решение. Ова са само чекори кои што, да речеме, ги недополнуваме недостатоците кои што јас морам тоа да го ставам како директор. Не смеам да се веламо тоа и да кажаме нема и до тука да биде целата работа. Оно што е битно, дека јас постојано апелирам и кои имаме состаноци со Министерството за култура и со Министерката, секој што разговараме дека ние не бараме нови вработувања. Ние бараме оние витални пензионирање кои што ни се случиле да се надополнат со истите вработувања. И имаше на почетокот на годината на еден состаноците кои што ги имавме со Министерката, се кажа дека ќе се направат напори да се надополнат тие вработувања, значи ние не бараме нови вработувања, но тие кои што заминале во пензија да се вработат на нивни места по одредени работни позиции кои што стварно не са потребни за функционирањето. Пошто видите вака сега немаме шивач, немаме гардеробер, со актери заминуваат во пензија. Ајде во делот за актерите имаме двајца нови актери кои што се млади, веќе се влезени тука со актерите. Не е идеално, но има поместување. Имаме ни фалат од технички аспект, луѓето од хигиеничари, работа на сцена, стручни лица за светло, за тон, значи и се тоа што е потребно за работа на една институција и при реализација на една ваква и менеджерење на една ваква институција, да не зборуваме за стручни лица од областта на музиката, да не зборуваме за стручни лица од областта на ликовната уметност. Станува збор и за културно-уметничките друштва кои што се занимават и негување на традицијата, кај што ни се потребни исто така стручни лица од тој дел. Така да потребни се стручни лица за да можеме не е тоа да биде превише вработување, не да бидеме преполни со вработување, но да бидеме надополнети со стручност и екипираност од страна на помошно-технички персонал, што е многу битно за да имаме квалитетна културна понуда. Оти секоја една културен продукт, ако го правиме половично, тоа ќе го осети и самата публика. Оти секојаш не можеме да постасаме 100% да го направиме така. Ние се трудиме тоа да биде 100%, но секојаш и не успева. Да еден вработен работи три работни места, па, да, веќе импровизација. Да, и јас исто работам со нив паралелно. Ако тука од тука префрлив кадар во театарот, сега сум јас тука со останатиот кадар. Работам паралелно, напоредно со нив, се што е потребно, ако се потребни моите две раци во тој момент, не се штедам во тој дел за да можеме да имаме поквалитетно подготвена понуда за кој ќе почне културниот настан да биде се во ред. Така. Штипа одбележува 100 години театарски живот, еден век од раѓањето на поетот Тато Шопов. Каква програма се нуди еве на Штипјани за одбележувањето на овие значени јубилеи? Така, ќе тргнеме од театарот, она што е битно, ние веќе завршивме со два наши театарски проекти со собствена продукција, со собствени средства реализирано. До крајот на годината ќе завршиме со се надевам јас со 5 проекти театарски, тоа значи дека ќе имаме една година каде што ќе имаме повеќе театарски премиери, со тоа ќе можеме да малку на публиката да дадеме едно поголема ширина на театарот и можностите за нашиот јубилеј кој што следи. Ќе се изработи една монографија на која што веќе работиме, што се случило ни со овие 100 години од театарот. Ќе имаме една изложба од фундусот на гардеробата, каде што ќе биде представена во галеријата наша. Ќе имаме изработен и завршна една представа, каде што нашите актери од театарот заедно со режисерот ќе изработат една специјална пригодна програма за крајот на годината и со тоа ќе го заокружиме нашето театарско постоење и овие 100 години во овој момент што ни се случува. Што се однесува за Ато Шопов и чествувањето, ние на 20 декември одбележуваме официјално секоја година. Оваа година ќе имаме една малку поразлична програма, а тоа е
ќе имаме една музичка програма кај што на текстови Нацо Шопов и на композитори кои ќе се занимаваат со джез композиторство ќе се изработат 10 композиции со 10 вокалисти кои што ќе пеат и тоа ќе биде снимено и ќе биде поставено на еден дигитален формат, а во живо ќе биде воено и представено во Домот на културата целата оваа манифестација како што ќе тече. Тоа е еден дел само од сегментот кој што ќе се случува на 20 декември, тој ден и тие денови кои што ќе има одбележување. Секогаш како има и представување на нови збирки, монографии и она што мислам дека ќе дадеме едно, не може би толку, јас што викам, големо, но за нас ќе биде доволно она да го обележиме достојно раѓањето на Сошопов 100-те години. Колку е според вас публиката присутна на културните настани? Имаме ли публика на културните настани? Да. Јас да ви кажам, првиот пат кога дојдов тука како директор, имаше многу работи ме зачудува, но полека вики на публиката и ствариме навики. Поаѓајќи од најмалите, ние мораме прво да мислиме за најмалите, затоа што тоа е еднината, а културата и културните навики од мали нозе се креираат. Тоа е многу битно за нас како центар и се трудиме секој што го направиме, но и возрастната публика сваќа дека имаме стварно добра понуда и се често присутни. За само за една во 2023 година имавме околу 25.000 званични посетители. Не зборувам на промоција на книга, кај што е слободен влезот и не можеме тоа да го нели званично со бројки да го измериме, но јас мислам дека во просек секој еден граѓанин воште е дошол во нашиот центар, дали посетил театарска представа, дали бил на некој друг настан, на стендап, на музички концерт, на ликовна изложба, на промоција на книга и се ново што го имаме како понуда во нашиот центар. Така, психолозите и педагозите бараат младите да имат поголеми активности надвор од училиштето во делот на оние познати порано ги нарекувавме секции за ликовна, за драмска, како и спортски активности. Вие веќе почнавте со такви секции за младите, колку се успешни? Гледаме, берем, они од ликовната се доста активни. Ликовната ателија сум многу радосен што кај нас општо во источниот регион, не е како другите региони, ликовната уметност е малку на пониско ниво. Тоа може би се должи затоа што немаме континуирано ликовна ателија во центарот што не е работело со години. Може би и други фактори влијат на тоа, но со отварањето на ликовната ателија и развивањето на аматеризмот кај децата, е многу битно што гледаме дека има резултати. Ние имаме прекрасни таленти и потребно само да ги детектираме и да можеме да работиме со нив. Тоа се гледа преку изложбите кои што ги креираме на завршната изложба, на конкурсот за шарено великденско јајце кој што го имавме, кај што добивме прекрасни изработки на шарени великденски јајца, што стварно ова година имаше над 30 и нешто јајца донесени, изработени од млади луи, па и од возрастни имаше секако тоа. И тоа ме радува дека луѓето сакат да се занимаваат со уметност и да развиваат креативност. Пензионерите кои што доваѓаат да пеат, хорот кој што работи, градскиот хор Штип кој што работи во состав на Центарот за култура, кој што му овозможивме просторни услови да не се шетат од простори во простори низ градот, да ја овозможиме целосно функционирање, затоа што се тие дел од културната понуда. Штип порано градот е имал градски хор и имал градски оркестар. Имавме минатата година градскиот оркестар, Министерството за култура препознаја на инициатива, работеше. Оваа година даде акцент и на формирање на фолклорен оркестар, кој што ќе работи во еден друг сегмент. Така да се разработува целата ситуација полека, но сигурно газиме без да направиме некои погрешни чекори. Онолку колку што дозволува условите и можностите. Така, господине Трајков, и сосебен за на крај, дали центрите за култура во земјава се спремни за процесот на децентрализација? За овој процес се говори и се вели дека следен чекор е во тој процес на децентрализација треба да влезат културните институции. Така, јас ова прашање би го ќе се извинам што ќе ви го преформулирам, треба да гласи вака дали општините се спремни да се занимаваат со култура. Тоа е првото и многу битно прашање. Како работат комисиите за култура во Општина Штип? Како работела комисиите за култура во минатото? Значи, имало совет од еминентни културни работници. Тој совет давал предлози на советниците, затоа што ние не велиме дека сите треба да бидат стручни за култура.
И не може секој да се бави со култура. Ние можеме да бидеме љубители на културата, можеме да бидеме аматери, но сепак, јас зборувам, мора прво да се постави клима во општината, како тоа ќе функционира и како ќе се гледа на културата. Никош не смееме да гледаме на културата дека скапа една театарска представа ако се финансира од страна на општината, а за тоа можеме една улица да направиме. Или една цевка да сменеме водоводна. Не смееме такви паралели да влечеме, затоа културата е скапа, но не културата е уште поскапа, таа е на девиза која што мораме да ја имаме секогаш на ум. Сакате да кажете дека не сме спремни за децентрализација? Па, од она што го гледам, а го гледам подолго време, го гледам едно 15 години, значи од кога дипломирав јас, значи па до ден денешен и предходно кога сум бил и во средно образование, и не гледам некои поместувања реално за она како можеме да функционираме, што велиме, политиката е едно, културата мора да биде сосема друга приказна. Културата е на сите, политиките кои што ги носат советниците за одредени ситуации и состојби во општината, тоа се нивни работи. Но за културата треба малку многу поширок видици да имаме и поголема консултирање со стручната јавност од областта на културата. Господине Трајков, ви благодарам на разговорот. Ви благодарам и на вас, на поканата. Почитуваниот беше директорот на Центарот за култура Ато Шопов, Горан Трајков.